Во Струмица дневно се вакцинираат околу 70 граѓани против сезонски грип на три пунктови, од кои едниот е во Воландово, кој го покрива Центарот за јавно здравје во Струмица. Од Центарот информира дека интересот на граѓаните за вакцинирање е ист како лани, а најголем е кај граѓаните на возраст над 65 години. Од таму велат дека на располагање има 2600 вакцини, од кои 2400 се за Струмица, а 200 за Воландово. Покрај највозрасната група граѓани, бесплатна вакцина примаат и хронично болните, бремените жени, здравствените работници и децата од 6 месеци до 5 години, информира директорот Петре Витанов. Подржувам го, зашо да не, децата ми се по сите вакцинирани. Не. А лани се вакцинирах, примак две вакцини. Некој вика добро е, некој вика не е добро. Не знам, се мислам за тоа. Не сум сигурна баш. Ќе видам дали ќе дојдеме на ред. Се пријавуваме обично, па не доваѓаме на ред. Иначе е добро да се вакцинирам. Никој не се вакцинирам, не. Да. Ќе се вакцинирам. Секоја година се вакцинирам. Покрај интересот за бесплатното вакцинирање, голем интерес има и за комерцијалните вакцини за кои се плаќа 800 динари. Вакцинирањето против сезонски грип во Струмица почна на 25 октомври.